23. април е светскиот ден на книгата. УНЕСКО упати порака до сите дека овој карантин е соодветно време за читање. Во време кога училиштата се затворени ширум светот и кога луѓето се во изолација, моќта на книгите треба да овозможи да се бориме против осаменоста, да ги засили врските меѓу луѓето и да ги прошири нашите видици. Притоа, стимулирајќи го нашиот дух и нашата креативност, се наведува во пораката од УНЕСКО по светскиот ден на книгата и на авторското право. Многу е важно да се најде време за читање, самиот за себе или со децата, се посочува во пораката и се додава дека ова е вистински миг да се истакнува читањето, да ги воспитуваме децата како итни читатели, да ми ја пренесеме љубовта кон литературата, која ќе трае цел нивни живот. Од 1. До 23. април УНЕСКО поделува цитати, песни и пораки за да ја символизира моќта на книгите и да го поттикне читањето што е можно повеќе. Со читањето и со споделувањето знаење ние создаваме една поврзана зеница, способна да се бори со осаменоста. Ги повикуваме студентите, наставниците, библиотекарите, читателите од целиот свет, како и сите оние кои што се вклучени во ланецот на книгите, да посведочат и да ја изразат својата љубов кон читањето. Ние ве поттикнуваме да споделувате информации за вашите омилени книги и да ја препраќате оваа позитивна порака во вашето опружување, стои во пораката на УНЕСКО.